Во текот на изминатиот период во Основното училиште „Свети Кирил и Методи“ се реализирани голем број активности во насока на подобрување на условите за работа на учениците и на вработените, истакна директорот Даниел Кралев. Во Основното училиште „Свети Кирил и Методи“ од Кочани беа реализирани огромен број на активности во насока на подобрување на условите за работа, како на вработените, така и на учениците во нашето училиште. Во текот на изминатиот период, најголемиот дел од просториите во централното училиште, но исто така и во подрачните училишта беа реновирани, започнувајќи од подовите, клупите, столчињата, осветлението и целиот останат инвентар и наставно-образовни средства и помагала. Во училиштето се работи на набавка на нова опрема, со што ќе се подобрат условите за учење, а до крајот на годината се планира училиштето да се доопреми со интерактивни дигитални смарт табли, со што ќе се доближи до процесот на дигитализација, додаде Кралев. Во текот на изминатиот период, Основното училиште „Свети Кирил и Методи“ од Кочани се опреми и со поголем број на интерактивни смарт табли, кои што веќе се поставени во поголем дел од училниците во централното училиште, а ќе се потрудиме до крајот на годината да успееме, значи, да поставиме исти вакви интерактивни табли и во сите останати училници, како во централното, така и во двете подрачни училишта, со што нашето училиште би било едно од првите училишта во Македонија во кое што процесот на дигитализација можеме да кажеме дека ќе биде на највисоко ниво. Набавка на нова опрема е најавена и во двете подрачни училишта, каде исто така ќе се подобри образовниот процес.